Штипската гордост, фудбалскиот клуб Брегалница и официјално соопшти дека во клубот се донесени две нови засилувања. Станува збор за Иве Трифуновски, кој изминатава сезона настапуваше за битолскиот прволигаш Пелистер, како и Владко Коцев, кој доаѓа од прволигашот ФК Скопје. Ова се први засилувања за Брегалница од крајот на изминатава сезона, во која Штипјани заедно со Беласица беа најголеми фаворити за второлигашката шампионска титула. Од раководството на клубот соопшти и дека се во преговори со уште 4 до 5 играчи од прволигашките клубови, но конкретен договор со нив се уште нема, а се очекува во скоро време. Со засилувањата, подготовките и консолидацијата на клубот, од раководството се надеваа дека од есен токму Брегалница ќе биде единствениот фаворит за титулата и дека следната сезона ќе го обезбеди враќањето онаму каде што на Брегалница и е местото, во првата лига меѓу фудбалската елита на Македонија.